Поголемиот дел од Тетово денеска остана без вода за пиење. На три дефекти работеа од јавното претпријатие Водовод и канализација. Најголем проблем имаше на улицата Благоја Тоска. Голем дел од градот остана без вода поради дефектот каде сега се наоѓаме, тоа значи на улица Благоја Тоска, кај блиску до Тетовчанка. Се работи за салонитна цевка ФИ 100, која беше оштетена. Инаку деновиве е зголемена издашноста на изворите, вели Абедини. Сепак тоа не е доволно за нормално водоснабдување на градот. Остануваат рестрикциите од 3 до 5 часот по полноќ, иако се вклучени и трите бунари. Може да се каже дека имаме 280 литри во секунда, уште недоволно да биде стабилен градот, ама сепак се тоа пристојни количини вода за ово време. Во моментот се пуштени три бунари во функција и зависно од тоа како ќе се покачува количината на вода од нашите извори, така ќе ги елиминираме бунарите. Целосно нормализирање на водоснабдувањето на градот, но и решавање на долгогодишниот проблем со водата за пиење се очекува откако ќе се пушти во употреба новиот водовод.